Една политичка партија во континуитет подолго време објавува дезинформации и непроверени факти, со што ја замајува јавноста во врска со работата на РЕК Битола. Во интерес на вистината и објективното и точно информирање, РЕК Битола ја дава следната реакција. Блок 1 на РЕК Битола извесен временски период беше надвор од производство поради поволната хидролошка состојба и потребата предност при производство на електрична енергија да им се даде на хидропотенцијалите. Со оглед дека привршува периодот на зголемени дотоци во акумулациите, на првиот енергетски блок, кој патем речено е целосно оперативен, започнаа функционалните проби за негово приклучување на ЕС на државата. При пуштачките операции пронајден е предмет на локација на која тој не треба да биде, па се појави оправдано сомнение дека тој може да предизвика несакани последици при понатамошната работа на блокот. За таа цел повикани се надлежните институции да ја испитаат настанатата состојба. Се очекува првиот енергетски блок да биде оперативен веќе во утрешниот ден, значи нема никаков слободен пат на РЕК Битола, или пак потреба од некаква божемна загриженост за комбинатот, бидејќи тој работи согласно оперативните планови на АД Елем и задоволување на потребите од електрична енергија на тарифните потрошувачи во државата. Уште еднаш потенцираме дека за време на периодот кога првиот енергетски блок не беше во производство, не е увезен ниту 1 киловат час електрична енергија. Електроенергетскиот систем на државата е стабилен и сите потреби од електрична енергија за потребите на тарифните потрошувачи се обезбедуваат од домашно производство, стои во соопштението од РЕК Битола.